Флорида се подготвува за пристигнување на моќниот ураган Милтон. Игор Стефановски од Гласот на Америка го вклучуваме во Дневникот. Игор, каква е ситуацијата? Ураганот Милтон се очекува да го погоди југоисточниот дел на американската сојузна држава Флорида. Моментално неговата јачина е од четврта категорија, а до вчера беше ураганот од петта категорија. Флорида се подготвува по предупредувањата за пристигнување на ураганот Милтон, кој би предизвикал невидени уништувања досега, обилни дождови, силни ветришта и бранови опасни по живот. Бурата се очекува да пристигне на копно доцна денеска или во раните утрински часови, велат синоптичарите. Тој регион ја вклучува Тампа, град со 3,3 милиони жители, кој не бил погоден од ураган од 1921 година. Националниот центар за урагани на САД соопшти дека Милтон има потенцијал да биде еден од најкатастрофалните досега за западно централна Флорида. Се очекува брановите бура да достигнат меѓу 3 и 4,5 метри, што е доволно за под вода да бидат првите спратови од домовите на жителите, деловни објекти. Ураганот има максимални постојани ветрови со од околу 233 километри на час, се очекува и прекин на струја. Игор, каква е реакцијата на жителите? Колони возила на патиштата беа забележани изминатите три дена на Флорида, токму поради тоа што голем дел од жителите на областите каде што би се движел ураганот Милтон добија наредби и препораки за евакуација дека ќе бидат погодени од бурата, додека оние што одлучија да останат ги направија последните подготовки за да ја издржат бурата. Патиштата во тие области се преполни, а населените места на Флорида пак речиси празни. Се очекува бурата да ја премине Флорида и да ја задржи силата на ураганот кога ќе влезе во Атлантскиот океан в четврток. Американскиот претседател Џо Бајден жителите ги советуваше да се евакуираат веднаш. Бајден ги откажа патувањето оваа недела за Германија и Ангола, за да остане во САД, за да ги надгледува подготовките и справувањето од ураганот Милтон, соопшти Белата куќа. Ураганот Милтон доаѓа на Флорида на само две недели откако ураганот Хелен ја погоди државата. Сунчица? Благодарам, Игор. Игор Стефановски од Гласот на Америка за ураганот Милтон и сегашната состојба во Флорида.